Полскиот амбасадор Јацен Мутановски денеска беше во работна посета на општина Виница, каде се сретна со градоначалникот Емил Дончев. На средбата тие разговараа за досегашната соработка помеѓу општините Киелце и Виница и за идни проекти на кои може да работат овие две општини. Градоначалникот Дончев истакна дека во иднина ќе се работи на доста значаен проект од областа на културните вредности во државата. Еден од тие значајни проекти е изградбата на нов современ музеј во Виница. Отпочнуваме еден многу значаен проект за општина Виница, како и за Македонија. Значи, општина Виница, заедно уште со осум градови од осум држави членки на Европската Унија, во претстојниот период од Киелце ќе почнат еден заеднички проект. Само, како што спомнав, Виница и Македонија не се членки на Европската Унија и благодарение на општина Киелце ние сме прв град од Македонија што ќе учествува на еден ваков проект. Со Киелце и со Република Полска веќе сметаме како на стратешки партнери и токму денес во посета на општина Виница е амбасадорот на Република Полска во Македонија, кој е еден вид, не еден вид, туку е дојден како поддршка за целата оваа соработка помеѓу Виница и Киелце и јас сметам дека тој ќе ни биде значајна логистика во следниот период да ја продлабочиме соработката со градот Киелце во Република Полска. Конкретно, ние избравме седум најдобри ученици од Средното училиште Ванчо Пркиш, шест и нивниот ментор. За почеток тие, почетната фаза на проектот е да разговараат за културните вредности на државите и значајноста на учеството, на членството во Европската Унија на државите. Значи, од овде како прва фаза ќе почне проектот, а потоа секој од државите ќе промовира по еден проект кој што ќе го финансира Европската Унија. Имаме неколку планови, еден од нашите идеи е изградба на музеј, нов музеј, современ музеј, кој ќе ги претставува, во кој ќе бидат теракотните игри и другите артефакти што се пронајдени на територија на општина Виница. Амбасадорот на Полска во Република Македонија Јацен Мутановски, задоволен од досегашната соработка со општина Виница, на денешната средба истакна. Ja się bardzo cieszę, że jestem tutaj w Winnicy. Многу се радувам што сум овде во Виница и со сопствените очи можам да видам што се случува во Виница. I ten przykład Господин градоначалник ги спомнуваше конкретни примери. За мене е најбитно да постои волја, заинтересираност за соработка и покрај тоа што не постои уште официјален договор на хартија, тој вид на соработка може да биде модел и пример за соработка на другите градови во Македонија. Градоначалникот Дончев и амбасадорот Мутановски по работната средба во кабинетот на градоначалникот го посетија и музеот Теракота, индустрискиот дел на Виница, како и угостителските објекти со кои располага општината.